Даво цело стојам позади одлуките кои ги имаме донесено како генералштаб и предложено на Министерството и донесени од владата. Апсолутно со ништо никогаш не е нарушена борбената готовност на нашата армија. Прочем, се ослободивме од источно вооружување опрема, кое е старо, неперспективно и нефункционално. А од друга страна ја модернизираме армијата, значително ја подобруваме борбената готовност и интероперабилноста со нашите сојузници во НАТО, каде што сме сега равноправни членки на Алијансата. Во однос на содржината, структурата, динамиката, проценките ги прави Генералштабот и како што истакнав на почетокот, апсолутно со ништо никогаш не ја нарушуваме борбената готовност, така и ќе продолжиме воедина. Благодарам.